Земјоделците од Овчепулскиот регион со трактори го блокираа експресниот пат Штип-Велес. Револтирани се што земјоделските култури засијани на нивните ниви се жедни за вода, бидејќи од вчера повторно немаат вода за наводнување од хидросистемот Брегалница. Драги Павлов од село Црнилиште вели дека земјоделските површини на кои одгледуваат тетелина, бостан, лузија, пиперки и домати се оставени без вода, со што како земјоделци трпат штети и годинава ќе им бидат намалени приносите. Забележува дека околу земјоделците од 15 села во општините Свети Никола и Лозово со децении имаат проблеми со наводнување од хидросистемот Брегалница, а како што вели Павлов, надлежните од овој систем за наводнување не се придржуваат на планот за рестрикции на водата за наводнување. Вода нема капка у каналот. Значи овај народ има последици и тражиме вода што похитно да дојде. Штети се огромни. Значи штети се огромни, апсолутно имаме ненаводнето некој површини не е ни капка пуштено вода. Значи, па имаме луцерхи, имаме босања, имаме бавчи, има разни култури. Земјоделецот Влато Здравковски вели дека со децении е истиот проблем за земјоделците од оваа место. Мумруските изгореа, луцерките изгореа, дињи изгореа, бостан све изгоре. Житото и оно е при крај. 9 динара, во е срамно. Причината е зашто сме 18 јуни, вода се уште немаме. Значи нашите земјоделски култури веќе изгореа. Тоа се огромни штети. Другата причина е што овој проблем се повторува ама секоја година. Земјоделците кои со својата механизација го блокираа експресниот пат Штип-Велес бараат решавање на проблемот со наводнување на нивите во Овчепулскиот регион. Во текот на попладневните часове ќе има состанок на кој ќе одлучат на кој начин ќе го изразуваат својот револт. Инаку денес половина час беше целосно блокиран експресниот пат Штип-Велес, пошто беше ослободена една коловозна лента и сообраќајот го регулираа полициски службеници. Директорот Богатинов истакна дека вода во Калиманци има доволно. Проблем е старата инфраструктура и честите дефекти кои што се случуваат на каналите. Вода има доволно. Калиманци има 95 милиони метри кубни вода, но проблем е старата инфраструктура и честите дефекти на каналите за наводнување. Наводнувањето на Овчеполе задоцни околу 9 дена заради дефект на вентил кај Свети Никола и село Врсаково. Од друга страна, сезоната за наводнување е скоро еден месец порано од минатите години, заради високите температури и раната вегетација и се поклопува со периодот за наливање на оризните површини во Кочанско. Земјоделците во Овчеполе 3 дена имаат 6,5 метри кубни во секунда. Системот, односно десниот магистрален канал е проектиран за 9,5 метри кубни, но заради застареноста и опасноста од дефекти не може да се испушта оваа количина. Очекуваме до крајот на неделата да се заврши налевањето на оризните површини, потоа што и Овчеполе има вода во каналите за наводнување, вели Богатинов. Оттаму посочија дека очекуваат до крајот на неделата да се финишира налевањето на оризните површини, како што и Овчеполе би имало вода во каналите за наводнување.